Војската и НАТО му е на улиците на Брисела, метроата остануваат затворени, откажани се и сите спортски и други настани на кои присуствуваат поголем број на луѓе, затворени се и шопинг центрите и рестораните. Добро е за граѓаните, кога се знае дека има закана која е реална. Вака треба. Правиме како што сакаат терористите. Погледнете, сите се дома, продавниците се затворени. Не треба вака. Ние треба да продолжиме да живееме. Полицијата и натаму трага по Салах Абделсам, чиј брат се саморазнесе во терористичките напади во Париз. Тој, според разузнавачки информации, ден по нападите во Париз успел да се врати во Брисел, иако бил запрен од полициска контрола. Според информации на BBC, Салах најверојатно носел експлозив околу себе и требало да го активира во Париз, но се предомислил во последен момент. Ова сигурно ги разлутило и членовите на ИСИЛ, па се стравува дека тој сега би можел да се саморазнесе некаде во Брисел. За тероризмот се разговараше на самитот на Сојузот на држави од Југоисточна Азија кој се одржува во Малезија. Генералниот секретар на Обединетите нации Бан Ки Мун ги повика САД и Русија заеднички да соработуваат во борбата против ИСИЛ. Ќе вратиме територијата која завзеда. Ќе им ги одземеме изворите за финансирање и ќе ги уништиме. Русија пак најави интензивирање на нападите врз ИСИЛ. Рускиот претседател Путин им порачал на војните команданти дека војната кампања не постигнува доволно ефекти и дека е потребна нова фаза. Со пароли «Не во мое име» неколку стотици демонстранти, меѓу кои муслимани протестираа во Тулуз, во Рим и во други европски градови. Тие носеа банери на кои пишуваше ИСИЛ ЕРАК. Нашата религија не е религија на тероризам, не е религија на војна, туку на мир. Според хакерската група Анонимус, и следна мета на терористите би можеле да бидат концертни сали во Париз, Италија, Индонезија, САД и во Либан. Тие објавија конкретни локации на евентуални напади и тврдат дека информациите ги добиле пресретнувајќи Твитер пораки на членови на ИСИЛ.